Единствениот излез од овие исклучителни тешки состојби е одржувањето на вонредни парламентарни избори, а на кои граѓаните ќе одлучат кому ќе му ја дадат довербата да ја води државата. Вечерва заеднички се согласивме од неопходност за организирање на голем народен протест, кој ќе се одржи на 18 јуни. Извршниот комитет одлучи во наредниот период да продолжи активната блокада во Собранието на Република Македонија, а воедно ја оставаме отворена вратата и за дополнителни чекори во периодот што следи. Подаваме рака и испраќаме порака за обединување на обесправените, сиромашните, стопанствениците, просветните работници, докторите, професорите, земјоделците, напатениот народ на Македонија. Молкот не е опција. Протест за промени и подобар живот. Премногу е, ова е протест за промени. Основната причина за донесување на наведените одлуки, за жал, е отсуството на било каква подготвеност на премиерот и владеачката гарнитура за воспоставување на вообичаен политички дијалог со опозицијата и барем минимум државно единство во поглед на нашите барања за изнаоѓање соодветни излезни решенија околу одредени кризни состојби и предизвици со кои веќе подолг временски период се соочува нашата држава. Протестот очигледно е изнуден и повеќе од неопходен, и затоа ги повикуваме сите граѓани да ни се придружат и во еден глас да соопштиме дека тие се оние кои ја даваат и одземаат довербата.